И повторно, девек, не е ни чудо бидејќи како што рекав во најавата, ова се недели на фудбалот, а сега се тука девојките од групата Филип. Сега ќе се представат сами бидејќи се многу и бидејќи јас не можам да ми ги запамтам на сите имијата, меѓутоа ќе се потрудам. Одиме. Деа, Фани, Марија, Мими, Билјана. Деа, Фани, Марија, Биби, Билјана. А, Мими. Како решивте да се формирате, тоа да бидете вие пет? Вака се, прин решија Фани и Милица нешто да се да прават нека песна. Па они дојдоа во групата, па на крај мене ме викна и сега сме пети, е супер. Дали бевте другарки од порано, се знаевте или случајно се запознавте специјално за групава, се викавте, се баравте по телефони? Другарки бевме јас и Милица, па после се знаевме преку Сонив, преку Милица. Идеја на крај земме зашто многу ни се свиеше кога беше во Кликлак и сега како петрка супер функционираме. Пробавме четврка. Мислам ние може да излеземе или планиравме да бидеме четврка. А зошто ги откачи машките од Кликлак? Зашто ги откачи? Зашто сакав да бидам со женските. Опа, тешко може да се слади, ама добро. Ма тие да ги гледаат само фудбал и онака, нели? Епа, мислам дека е боле вака женска група него машка, не се слагам у све онака, у гардероба било што, сега ми боле, многу боле. Паметно си решила да ти кажам. Ти како се најде во групата? И дали пееш можеби освен тоа што пееш со нив и на некој друго место? Како не дека солистички, во некој хор? Не пеам никаде, само со нив пеам. Иначе со нив се најдов, јас и Билјана сме најбели другарки. Милица учеше во наша школа, јас се броснели, она нас навикна и така. Сакаш да пееш со нив? Да, немаш. Пеам ако не сакам. За гардеробата. Сами си ја ноѓете, нека ви ја наоѓам, се консултирате помеѓу себе како ќе се облекувате или некој тоа прави за вас? За гардеробата сега за сега сами си се снуѓаме и мислам дека многу добро сме обличани за сами, нели? А се консултираме, нели, по телефон едно друго и така. Како се консултирате? Ја прашуваш, шукано си што да не се погодиме во исто, така? Нормално. Мислам не може да се погодиме во исто тоа, нема шанси, меѓутоа јас ова ќе носам ти ова добро, така добро. Колку настапи сте имале до сега? До сега, вака, на телевизија сме имале 2-3 настапа и во универзално исто имавме настап. Сега се планира нешто надвор од градов, ќе видиме. Каде надвор од градов? И па не знам каде е точно, треба да се чуеме по телефон, изгледа во тетово ќе биде. И така, летово планираме во Охрид, во Струга, било каде, ќе видиме. Летово ќе работите? Шо дали ќе работиме? А ќе пеете? Ќе пееме. Цело лето? Па цело лето. Нема да одмарате? Па пењето е одмор. Аааа, пењето одмор е? Да. Значи, вие ќе се одмарате со тоа што ќе пеете? Бар за нас е одмор. Добро, дали се ноѓате во песните што ќе пеете? Јас лично не во ова. Ова, како се вика? Ова е крај. Е, са крај ли е? Па не се наоѓам во неја. На една место прочитав дека не сте група за една песна, не сте група за една сезона, тука сте за повеќе. Колку ќе траете? Повеќе сезони, па не се знае, ќе траеме, дугачко мислам. Ќе траеме, шо ти кажам? Сега сигурно ќе траеме. Ако продолжате како сега, значи дека сте до сега задоволни за вашиот успех? Да, задоволни за сега, да. Тук за прва песна супер е, сега сме и во подготовки за Макфест. И да откријам. Добро, ќе пееме на Макфест, значи ова година, ќе дебитираме на Макфест. Ќе победите. Викаш? Со песна на Ана Бочек и Дејан Мучов. Тоа да го нагласам Бочек, зашто многу ја греча девојката во презимето. Текстот е на Весна Малинова, песната е супер, ќе слушнете тек по октом. И сега не кажувам кој, меѓутоа ми рекла да ги најавам како најтипките. Најтипки ќе пееме? Ќе играме? Ај кажете сега нашка, да! Да. Ајде! Кој знае каде си, кога не си ти со мене.
I'm not.